Почитувани граѓани, почитувани пријатели. Најпрви да ви се заблагодарам за присуството и ве молам да го поздравиме министерот Бујар Османи со едно барање на оставка. Оставка од тие кои што овој викенд беа затворени во Министерството за надворешни работи, министерот и тројца негови соработници и преговараа целодневно со нивните колеги од Софија. Што преговара и што договорија? На чија сметка, кој им дал мандат да преговараат она што е традиција, интерес, историја, книжевност и јазик на македонскиот народ. Затоа, почитувани, не се чудете зошто Бујар Османи и Никола Димитров и Зоран Заев не доаѓаат во собрание. Затоа што тие се навикнати само на тајни преговори. Тајни преговори кои што потоа ќе ги плати народот, како што и досега овие неуспешни политики на владата ги плаќа народот. За жал, она што го ветуваа живот за сите и Европска Македонија, гледаме дека денес стана само полошо место за живење оваа држава, предводена од корумпирани политичари кои што националните интереси ги гледаат само како предмет на преговор за да можат да останат во фотелите во кои што се наоѓаат. Заев и Бујар Османи и Никола Димитров, се сеќавате на онаа легендарна фотографија како дигаа лајкови 2018 година дека сме добиле датум. Каде е датум? Дали некој од нив го украде датумот? Ние знаеме од овие тројца кој е крадецот, но еве нека се произнесат тие. Заев ветуваше дека ќе однесе Македонија во Европа, дека Македонија ќе биде дел од европскиот Париз, за да заглави во бугарскиот Пазарджик, наместо во Париз, и таму да се ценка и да распродава она што никој досега, ни Киро Глигоров, ни Клюсев, ни било кој премиер или председател на државата не помислил да го распродава, а тоа е националното достоинство, историја, народните херои, Асном, Илинден и се она што му припаѓа на овој народ, затоа што на таков начин создал држава. Да си ги брани своите народни херои, да го заштитуваш Асном, да бидеш дел од антифашистичката коалиција, да го почитуваш Илинден, да си го сакаш својот јазик, својот народ и да го промовираш како таков низ цела Европа. Тоа е европска вредност. И затоа ние денес порачуваме дека Заев не успеа од Македонија да направи европска држава, но успеа да ги обедини граѓаните на Македонија против предавникот Заев. И затоа нашата порака е оставка за Заев, слобода за народ. Се сеќавате дека и господинот Бујар Османи и Никола Димитров тврдеа дека ќе си поднесат оставки доколку не добиеме датум за преговори. Ние гледаме дека денес од удобните фотели заборавиле на своите ветувања. Затоа ќе ги подсетиме. Џабе се криете за викенди во овие згради кои што народот ги изградил со своји средства за вие да бидете функционери. Ќе дојде за брзо денот кога и да сакате и да не сакате во собранието ќе бидете разрешени од вашите функции. Вашето време поминува, уште малку време остана за оваа влада која што краде дури и дел од историјата, идентитетот за да го проложи своето владење. И не само тоа, оставката е само еден чин. После чинот на оставка и за Заев, и за Османи, и за Димитров треба да се побара одговорност. Не може на ваков начин, нехумано, нечовечки, против народот, газејќи волјата на луѓето, против Асном, против оние кои што се бореа против фашизмот, со загрозување на таа вредност, со понижување на народот и на илинденците, не може да не се одговара. Оставката од ваша страна може да биде само ваша олеснителна околност. Затоа, почитувани граѓани, јас сакам да ве уверам дека секој ден и во Скопје, и во Велес, и во Кавадарци, и во Кичево, и во Гевгелија, и Куманово, и Штип, и во Струмица, и во Струга, и на сите места, во Битола и Прилеп. Народот секој ден е се посплотен
бидејќи нас не делат можеби партиски или идеолошки разлики, но нас не обединува Македонија како заедничка татковина. И не можеме ние да заборавиме да ги заборавиме жртвите кои што биле дадени за оваа држава и за оваа слобода. Ниту пак некој има право да тргува со тие жртви и со народни херои. Замислете француски политичар да тргува со погубените евреи во Франција или со француските борци против нацизмот и да тргува со нив за да остане на власт. Тој нема да биде политичар ниту еден ден повеќе доколку помисли такво нешто. Во Македонија не смееме да ги заборавиме жртвите кои паднаа како борци и во Илинден и во Асном, и не смееме да ги заборавиме депортираните евреи кои што немоќно беа однесени во логорите на смртта, не од македонците, не од Македонија, туку од државата која што беше окупаторска во Македонија. И тоа е историски факт кој што е потврден во светската историографија. И затоа сметаме дека ниту Бујар Османи, ниту Никола Димитров, ниту Зоран Заев немаат право да си поигруваат со жртвите, со спомените, со сеќавањето, со болката и со оваа вредност на слободата за Македонија и за Европа. Ние, бранејќи го Асно и Илинден, бранејќи ги традициите и спомените за ослободителната борба, ние браниме една европска историска вредност, каде што Македонија беше и ќе остане на вистинската страна. Земја која што се бореше за својата слобода и за слободата на сите народи во Европа. И затоа порачуваме, ние сакаме пријателски односи со соседна Бугарија, но не сакаме политичари да прават ревизија на историските факти. Ние сме македонци, сме биле дел од антифашистичката борба, горди сме на тоа, сакаме тоа да го почитуваат, а за тие неправди кои што ги сториле, треба да се извинат и тоа е европска вредност. На таков начин ќе се гради пријателство. А ако сакаат да имаат вистински пријатели, нека не се обидуваат да прават ревизија со оние кои што историјата ја гледаат само како предмет на продажба. Заев не е пријател на ниједна соседна земја. Заев е пријател само на неговиот брат и на потесното семејство да прави бизнис и, преговарајќи за историјата на некои народи, на македонците и на сите други, да се задржи уште месец, два или три на власт. Затоа, пораката наша до господинот Заев е: времето помина, македонскиот народ те прочита, граѓаните видоа дека лажеш, нудиш живот, ветуваш живот, од друга страна доаѓаат полоши времиња, потешко се живее, нудиш европска перспектива, заглавуваш со преговори со Бугарија, нудиш инвестиции, немаш ниту еден економски капитален проект, дури и членовите на СДСМ и на ЛДП и на ДОМ и на многу други политички партии сватија со каков манипуланци имаат работа. Затоа, за доброто на цела политичка партија негова, за доброто на Македонија и за доброто на сите граѓани во оваа држава, за да можеме да направиме еден чекор напред, очекуваме и бараме Заев да направи чекор назад. Оставка за Заев, оставка од Бујар Османи, оставка од Никола Димитров. На тој начин тие ќе го направат потегот кој што народот го очекува. Ако тие сметаат дека нема да дојдат во собрание и да се појават таму и да објаснат за што преговараат, тогаш треба да бидат свесни дека народот ќе дојде пред влада, народот ќе дојде пред Министерството за надворешни и порано или покасно ќе кажат се што работеле и ќе сносат одговорност за предавствата што ги направат. И на крајот само една порака. Им благодариме на сите сограѓани, турци, албанци, роми, срби, власи, бошњаци и други, што во овие моменти и самите тие видоа колку е болно и колку е тешко да имаш за премиер човек кој што тргува со достоинството на народот. Македонците никогаш не направиле ништо што било на штета на идентитетот на албанците, турците, ромите, србите или бошњаците. Напротив, ги цениме и ги признаваме такви какви што се, со своите културни, национални, политички, јазични особености. И затоа благодариме што во оваа борба за зачувување на националното достоинство даваат поддршка
бидејќи народот ево право, а Заев е само предавникот на кој што му останале уште неколку месеци. Благодарам многу, да живеа Македонија!